Полугодишниот извештај за работата на основните училишта Гоце Делчев од Василево и Атанас Нивичански Нова Маала беа само дел од точките за кои расправаа советниците на општина Василево на денешната седница. Сите 14 точки беа усвоени од страна на советниците, а најмногу дебата предизвика точката која се однесуваше за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Василево за 2016 година. На дневен ред имавме 14 точки. Едни од поважните точки на денешната седница беа Годишен план за обуки на административните службеници, предлог одлука за расходување и основни средства на сите инвентар, полугодишните извештаи за основните училишта што се наоѓаат на територијата на општина Василево, тоест Атанас Нивичански и Гоце Делчев, потоа предлог програма за работа во областа на располагање на градежното земјиште. Можам да потенцирам дека најмногу дебата токму привлече оваа точка. Исто така имавме одлука за утврдување на надворешен член на Комисијата за давање на мислење на нацрт планови во општина Василево и утврдување на неговиот истиот во согласност неговиот статут. Советот на општина Василево денеска ја одржа 37-та седница. На дневниот ред беа предложени и усвоени и точките за барање финансиска помош на некои жители, како и финансиски средства на Црковниот одбор на Свети Спас од Дукатино и Ловното друштво Фазан од Василево.